Соари од операта Севилскиот Берберин започна 29-тото издание на фестивалот на класична музика Интерфест Битола 2020-та. Во разговор за телевизија Тера, Милица Шперовиќ Рибарски потенцираше како е да се организира ваков фестивал со уметници од државата и странство во време на пандемија. Прашањето е убаво и морам да одговорам, на мислене, многу, многу тешко. До последен момент скоро не се знаеше сигурно дали некој ќе дојди, дали оние што беа од некој од минатата година договорени, за жал мора да откажат, од Италија не можеше да се излези, исто така од Германија, но ние успеавме други извршни уметници, од оние земји кај што беше можно да се лета, така што од Франција имаме сјаен пианист, тоа е Пиер Лоран Пушарла, кој што ќе свири дела посветени на Бетовен, сонати, најубавите сонати од неговото творештво. Инаку целиот фестивал е посветен на Лудвиг ван Бетовен, затоа што ова година се навршија 250 години од неговото раѓање. Сосема глув, тој ги напишал највеличествените дела за симфониски оркестар, за сонати, за пијано, за сите инструменти. Така што навистина овие дела можеме само да уживаме, да се облагородиме и да чувствуваме дека музиката е таа што дава некој друг потик во животот, некоја друга сила, некоја надеж. Беа испочитувани сите протоколи за организирање концерт во затворен простор, како за публиката, така и за уметниците. Така што ние сме сигурни дека после фестивалот здрави ќе се вратиме сите, кои што дојдовме, сите што дојде и уметниците со авиони, ќе биде се убаво и во надеж дека до година ќе биде се во најнормални услови, зашто ова година сепак ќе има намален број на посетители, ќе се придржуваме на протоколот од 30% што може да се искористи. Така што во салата, иако има 870 нешто места, ќе може да влезат најмногу 260 луѓе, а на другите концерти, на камерните концерти во музеот, 45. Вечерва и утре вечер ќе има концерти и во Народниот театар во Битола. Во театарот ќе имаме исто театарска представа, но ќе биде под сцената и таму ќе бидат само 36 луѓе, но во театарот имаме и два концерти, тоа е концертот на Битолскиот камерен оркестар со солист од Турција на флейта, Булент Евцил, таму ќе можат да дојдат 150 посетители, затоа што е салата негде од скоро 490 седишта. И верувам дека ќе биде тоа што е можно исполнето, затоа што гледам дека има многу интерес, ми се јавуваат и мене дома. И годинава ќе има мастер класови со врвни уметници. Само има еден пак голем проблем, на пример Кирил Рибарски одржа мастер клас во Скопје со тромбонисти и требаше и овде да одржи, меѓутоа директорот на музичкото училиште смета дека не е дозволено затоа што се работи за дувачки инструменти и уште не знаеме дали ќе се одржи. Тој е планиран за 9-ти, за 10-ти има онлайн мастер клас. Тоа е професорот на Факултет за музичка уметност Васо Ристов, кој ќе одржи онлайн за труба мастер-клас и тој веќе ги консултираше, ги најави, ги информираше многу трубачи, затоа што прави тоа многу мастер-класи во Европа, надвор, така да ќе биде навистина посетено од интернационални трубачи.
А на крај треба Ајман Муса Коджаева, таа голема виолиниска, да одржи мастер-клас. Директорот на музичкото училиште смета и тоа дека е опасно, па ние ќе се консултираме со, барем со членовите на оркестарот, секако ќе сакат и тие да присуствуваат, да искористиме во салата на, на музеот, да се направи барем тој мастер-клас исто така. Un abbraccio qua, collega! Indietro! Qua! Шперовик зборуваше и за парите добиени од Министерството и Обштината. Со договорот ги добиваме старите средства од Министерството за култура, тоа беа 2 милиони денари. Меѓутоа, сега ги дават само 50%, 50% од како ќе заврши и сега да се надеваме дека и тие ќе ги добиме. Тоа ни прави еден страф. Затоа што уметници ќе дојдат, не можеме да ги платиме веднаш, а знаете како е, тие го ризикуваат својот живот, доаѓаат со авиони и сега ќе чекат можда 2 месеци да ги добијат своите средства и тоа е многу, многу непријатно. А овие средства што веќе ги добивме, тоа е колку, мислам, она што организацијата доаѓаат со коли, доаѓаат, многу, многу, многу работа и некој од нив ќе биде платен, но не, например, операта мора однапред да се плати, тоа се 4000 евра затоа што секој уметник, секој учесник од тие 4-6 сака со своја кола да дојди, се плаша да дојдат со авион. И сега морам да ја пофалам нашата градоначелничка на град Битола. Јас со порах ја молев да ни го испратат тој буџет што е одобрен од 260.000. Сега, за да можеме бар нешто, ево, да ја операта да ја исплатиме, за да можат да дојдат луѓето. Значи, Општина Битола помага со 260.000 денари. Со оглед на тоа што добиле пари од Министерството за култура и Општина Битола, влезот на сите концерти е бесплатен. Јас ги поканувам сите, кај нас се сите концерти бесплатни. Па од самиот почеток имавме со гратис карти, само да ги поканиме некако да дојдат. И тоа е нашата цел. Ако некој, ако Министерството ево дава средства, Општината дава, зошто ние да наплакаме карти да некој што нема пари не може да дојде? Не, тие пари се за да можат граѓаните да уживат во тоа творештво, кое е бесмртно, кое векови трае, кое е исцелизирано, кое е низ вековите испречистено. Сега, само да кажам, да споредам, ако во новокомпонираната западна или народна музика некој сам се измислува текст и тоа е без икаков вкус, без икаква убавина, мислам, непрочистен текст, непрочистена музика, то не може да бе оплемени. Тоа на вистина може само непријатно, барем за оној што веќе изграден, непријатно чувство, додека ова со векови се чистало, само најубавите дела останале. И затоа јас ги канам. Сите што можат, што сакат, да поверат и на нашиот концерт, имат што да чуят. Прашавме зошто е добро да се слуша класична музика. За жал, многу малку кај нас во Македонија во последните години, скоро како да избрка на класичната музика од секаде. Од телевизиите, кажете во која телевизија има класична музика. Само кога некој почини, тогаш жалосна атмосфера и пуштат нешто. За тие младите што немаат предходно домашно некое од дома искуство со пристап до класичната музика, па мислат дека е тоа нешто жално, нешто само за неубави моменти, така да тоа е навистина лоша реклама, треба да има постојано. Треба да се има, порано има контактни емисии, постоја. Ние безброј пати со Кирил Рибарски, например, свиревме сега, кој ќе не прашат, некој, кај сте на телевизија? Па нема такви емисии, кај што можеме да свириме или да се пуштат снимки, што сме снимале, ние сме снимале скоро на секаде. Ако кажам Бразил со директни емисии, концерти, 200 милиони луѓе, ако кажам Русија, ако кажам Австрија, на австријско радио, па Италија на рај. Меѓутоа, ево, сега моментално е така ситуација, па би требало да бисте на затоа, ние се трудиме со фестивалот да се одржи што повеќе, да привлечеме што повеќе публика, затоа што тоа е музика која на вистина оплеменува, музика која
samo mu nudi na čovjek jedna nadež, jedno dostojnstvo, jedan ubavi čustva, jedan rafinman, možnost da se izraza svoje čustva. Ako neko sluša Chopin, mislim, nema čovjek kojeg je čuje, nema da mu se dopad. To je što si preko Chopin, ki si izrazi svoje čustva na bolka, preko drug, preko Mozart svoje čustva na radost, na veselo. Znači, to je moja ta poraka, deka, sepak da se potvrdi da što povijek je da sluša. 29. izdanje na Interfest kje traje do 12. ovoj mjesec. Bravissimo, dottor Barbaro! Benissimo, dottor Barbaro! Un corno! Va benissimo, già ve poca differenza! Io già perdo la pazienza. Io già perdo la pazienza.